24-годишниот Димче Георгиевски од Кочани беше најсреќен меѓу 66-те пријавени момчиња кои скукаа по крстот во водите на Кочанска река по повод празникот Богојавление водици. По трите неуспешни обиди од изминатите години, четвртиот му донесе среќа и го фати честниот крст. Да, јас по четврти пат се тука во водите на Кочанската река се немам, сега за прв пат го успев да го фатам крстот, сега сум имам 24 години. Детувам дека во рамките на овие денови ќе го постанам секој христијански дом во Кочани. Многу сум среќен. Значи како? Па како голема среќа нешто. Од така не знам што да скажам. Збунет сум. Очекуваш годинава да биде добра, здравје, среќа? Па што да го спотува? Се надаме дека така ќе. Од Кочанскиот храм на подарок доби златно ланче. Од локалната самоуправа Златник, компанијата Ината му подари машина за перење алишта. Од компанијата Лидер телевизор. Вековната христијанска традиција за крштевањето, за богојавувањето се покажа денеска кај многу наши сограѓани дека е еден свечен чин. Преку 5000 наши сограѓани беа овде присутни за да присуствуваат на овој чин и јас на сите нив им посакувам многу здравје, многу среќа, најповеќе на среќниот фаќач на крстот. Најсрекниот Георгиевски со неговите другари според обичајот ќе ги посадат семејствата во градот, кои го даруваат крстот со пари за здравје и среќа. Празнувањето на верскиот празник Водици во Кочани е еден од најмасовните црковно-верски манифестации. Тоа беше потврдено и годинава, кога покрај кејот на Кочанска река присуствуваа голем број верници. Чинот на потопување на честниот крст го изврши митрополитот Брегалнички Иларион. Бог се јави. Честит празникот на сите православни христијани од градот Кочани. Во овој убав прекрасен ден покажува дека и мнозинството на народот дека традицијата на нашиот православен македонски народ продолжува и духовната и националната и секојдневната и како низ вековите така и денеска повторно се фрли крстот во реката Кочанска. Пред одражување на чинот на потопување на честниот крст во храмот Свети Великомаченик Ѓорги се одржа Света Божествена литургија, пошто со свечена литија верниците и свештениците се упатија кон мостот во паркот. Успешно помина и лицитацијата на иконите и крстот, кој беше продаден по највисока цена од 33.000 денари, а го купи градоначалникот Димитровски. Оние кои ги купија иконите ќе ги чуваат во домот 40 дена, пошто ќе бидат вратени во црквата.